Индустрискиот домат е перспективна градинарска култура која сѐ повеќе се шири на просторот во Источна Македонија. Напори за зголемување на површините вложува и земјоделската задруга Фруктана од Аргулица, која на кооперантите им нуди разни поволности. Стручноста од нашиот кадар кој што го има како тим ќе биде на терен, во смисол садењето, растојанието, значи монтирањето на системите, заштитата, сето тоа изготвено од наша страна. Исто така го обезбедуваме, значи, садниот материјал. Завршно, значи, организираме бербата и транспортот. Инаку, најголема ставка во расходите при производството на домати е работната рака. Трошоците се елиминираат благодарение на комбајнот за берба со кој се заменуваат од 100 до 200 работници. Оваа година саевме малку поголема површина, со што го истестиравме и утврдивме дека ова е нешто многу напредно, добро, значи, од голема помош за нас земјоделците. Зборувам голема помош од нас земјоделците од аспект бидејќи работната рака е многу намалена, посебно во овој период, бидејќи се поклопува со гроздоберот. Со овој комбајн заменуваме некаде од 200 до 300 луѓе. Значи, ние секојдневно жнееме од 150 до 200 тона, доколку би имало добар прием во фабриката, доколку нема проблеми. Целокупните количества од домати се наменети за фабриката Балкан Еко Фруит во Свети Николе. Квалитетот на доматите е на солидно ниво. Балан имаме некаде од 80 до 100 тона, што е задоволително. Значи, онаму каде што беа употребени сите агротехнички мерки, заштите, значи, сето се покажа како исплатливо, бидејќи одма се осети на тонажата.